Dnevnik na regionalna televizija od dva vonego kje gledate. Od vrven kardiolog Bakračevski preraspredelen na nivo na medicinska sestra. Politički revanšizam ili preraspredelbata na Bakračevski tema vo partijski prepokuvanje. Проблем одстигна до Министерството за здравство. Оттамо велат дека ќе го преиспитат деградирањето и непотизмот во Охридската кардиологија. Собранието ја изгласа потребата од закон за јазици. Потпишан меморандум за соработка помеѓу Општина Охрид и Архитектонскиот факултет. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме покрени во обичаено изборот на вести од светот и спортот. Политички и личен реваншизам или пак нешто сосема друго. Одврвен кардиолог Бакрачевски прераспределен на ниво на медицинска сестра. Оваа вест ја разбранува јавноста, се поголем е кругот на граѓани и интелектуалци кои што бараат одговор од директорката, но и даваат поддршка за Бакрачевски. Екс-градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски по завршувањето на својот мандат се врати во кардиолошкиот завод Свети Стефан, но на негово изненадување, актуелната директорка Гордана Донеска го прераспределила од салата за интервенции на срце во одделението за срцеви аритмии, кое што е најниско одделение по хиерархија, каде што се вршат кардиолошки прегледи. Позицијата што е добил Бакрачевски е на ниво на медицинска сестра. Дознаваме дека директорката на заводот не се ни сретнала со доктор Бакрачевски за лично да му го врачи решението за прераспределба. Нема да ги коментирам одлуките на директорката, но сакам да кажам дека јас како професионалец немам предрасуди да вршам било какви професионални обврски на било која позиција. Сум се обучил на сите можни позиции, па и во делот на аритмии, и ништо не ми смета и напротив, сето тоа го работам со љубов, вели во телефонската изјава доктор Бакрачевски. Покрај мојата позиција како генерален менеджер на болницата и како раководител директор, сум држал и амбуланта, сум дежурал, сум бил управен, сум доаѓал на полици и пак и нагласам, сето тоа со огромно задоволство. Сакам на сите да им кажам дека тоа го правам од секогаш, го правам и сега и ќе биде така секогаш и во иднина. Мојата определена кардиологија е трајна, како што е трајна и определбата за постојано усовршување, контегнирано едуцирање и усвојување на нови и нови процедури. И тоа никогаш не мора да се промени. Ја знам каде е моето место, каде што би бил најкорисен, најкомпетентен и од најголема помош за институцијата и за пациентите. Веројатно, другите не мислат така и тоа е мило прави. Но ќе повторам, тоа не би сакал да го коментирам. По информацијата дека Бакрачевски е прераспределен, дополнителен револт предизвика веста дека директорката на кардиолошкиот завод пред три недели го напредила незиниот сопруг како раководител на болничкиот сектор, што практично е втора највисока функција во болницата. Предходно, сопругот на актуелната директорка, доктор Зоран Доневски, имал функција на доктор во амбуланта, кој што вршел прегледи на пациенти, а сега одлучува за клучни работи во болницата. Овие новини од заводот ја кренаа јавноста на нозе. Социјалните мрежи главени од коментари на граѓани и интелектуалци кои бараат одговор од директорката, но и даваат поддршка за Бакрачевски. Еден од основачите на СДСМ во Охрид, угледен адвокат и политички аналитичар Владо Чинговски, јавно искажа поддршка за Бакрачевски. Тој на својот профил на Фейсбук напиша: «Не и се, не смееме да дозволиме стручњак како Бакрачевски да го изгубиме. Крајно, ние го поставивме да ја формира интервентната кардиохирургија, а тој тоа го направи успешно, но очигледно зафатени со решавање на горливото прашање за пратеничките патни трошоци и функции за кои не ни сонувале дека во нивниот живот може да ги добијат, чувството на моќ и права кои што ги имаат добиено за решавање на кадровски прашање од страна на централната власт, а со тоа добивање на значење ја имаат изгубено врската со реалноста», пишува Чинговски. Покрај граѓаните и стручната јавност со реакцији на одлуката на Гордана Доневска, јавно искажа и сите председатели на партиот Охрид, меѓу кои и коалиционите партнери на СДСМ. Реагираше и Дејан Блажевски, председател на ЛДП Охрид, Ванчо Костовски, председател на ВМРО Народна партија Охрид. Одговорност и повлекување на оваа скандалозна одлука побара и од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН.
СДС и директорката на јавната здравствена установа Кардиолошки завод Свети Стефан Гордана Доневска веднаш јавно да се извини на доктор Никола Бакрачевски и да ја повлече наложената скандалозна одлука, се вели во соопштението од општинскиот комитет. Инаку да подсетиме, доктор Никола Бакрачевски е признаен во светот, а притоа и првиот човек што ја воведе интервентната кардиологија во Охрид, која што беше прва интервентна кардиологија надвор од Скопје. Ги воведе сите процедури кои сега се применуваат во кардиолошкиот завод и со тоа го направи реномирана и светски призната болница, каде што доаѓаат и најголемите докторски имиња од Европа. СДС и директорката на јавната здравствена установа Кардиолошки завод Свети Стефан Гордана Доневска веднаш јавно да се извини на доктор Никола Бакрачевски да ја повлече наложената скандалозна одлука. СДС се обвинуваат да се обидуваат да владеат со страф за да не се види големата лоша слика од нивното владење. Владеат со наследство, реваншизам и празни ветувања, па така актуелната директорка, почитуваниот доктор Никола Бакрачевски, го прераспределила од салата за интервенции на срце во одделението за срцеви аритми, кое што е најниско одделение по хиерархија, каде што се вршат кардиолошки прегледи со што е постигнато дното. Уште еднаш безмилосно и немилосрдно се згазна на човечкото достоинство, беспреколозно поигрувајќи се со чувствата и судбината, изложени на милост и немилост на самоволието на раководните структури од партијата на власт, велат од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН, тие во делот со обштението кој што го испратија пишуваат. Класичен доказ на безочните реваншистички политики и партиските местенки и чистки на СДС, водени по методот вработување од чистачка до директор, е прераспределбата на кадрите и организацијската поставеност. Ние како партија укажуваме дека за време на раководењето на доктор Никола Бакрачевски во периодот од 2006 до 2013 година никогаш и во ниеден момент не се случило кадрите да бидат вработувани, да бидат именувани или унапредувани на позиции според партиската припадност, туку исклучиво само и само според степенот на своите знаење и квалификации, вештините што ги поседуваат и капацитетот на раководењето со одделни одделенија. Тие се однесуваат и на добивањето можности за специализации и субспециализации, едукации во странство, усвојување нови методи и постапки. ВМРО-ДПМН секогаш за вработувањето и распределувањето се водеше согласно постапката прецизирана со закон, каде одлучувачко влијание има просекот на факултет, резултатите од квалификацискиот испит, стручноста, познавањето на странски јазици, постигнувањето и успесите во професијата и слично. Се друго кое што е надвор од професионалните стандарди и потреби е ирелевантно и нема никакво одлучувачко влијание при ангажирањето на здравствените работници. Вистинското прашање е како да се распределуваат вработените во време на СДС, некомпетентни кадри, единствено со партишка книжка, каде главен критериум е непотизмот. Така се создаде и белата мафија, и така партиските доктори на СДС правеа и повторно ги прават милиони од маката на болните. Знаењето и вештините никој не може да му ги одземе на доктор Никола Бакрач, кој што е признаен во светот, а притоа е првиот човек што е воведе интервентната кардиологија во Охрид, велат од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Во проложение на соопштението тие прашуваат: зошто ви пречи кардиологот доктор Никола Бакрачевски? Тоа што со љубов и задоволство професионално ги извршува сите обврски, на која било позиција, затоа што знае дека со здравјето на пациентите не може и не смее да се импровизира, се вели во делот соопштението од Центарот за комуникации на ВМРО-ДПМН, Обштински комитет Охрид. Политичкиот реваншизам е одлика на ВМРО-ДПМН и тие тоа најдобро го знаат. Владењето преку сејање страф и нивниот препознатлив белек, а за ангажирање на нестручни и несоодветни кадри, тие до вчера пишува цели енциклопедии. Се вели во реакцијата од Обштинската организација на СДСМ. Во продолжение на реакцијата од Обштинската организација додаваат: Заводот за кардиоваскуларни заболувања е една од најдобрите здравствени установи во земјава, за што може да посведочи и самиот Бакрачевски. Најодговорно тврдиме дека никој никогаш нема да дозволи тој имиџ да се промени. Ние жалиме што назначувањето на Бакрачевски за раководител на одделението за аритми ДПМН го смета за политички реваншизам, но ако подобро се информираат, ќе видат и ќе можат и самите да се уверат дека станува збор за менеджерска одлука, а не политичка. Сепак не ни е јасно од каде ДПМН наоѓа образ да зборува за пресметување со политички
политички неистомисленици кога токму Бакрачевски беше тој кој што ја создаде казнената испостава на локалната самоуправа во Косел и одлучи таму да ги прераспределува, малтретира и под разни закани принудува да работат во услови под секакво човечко достоинство, вработени кои што не ја симпатизираат неговата партија. Слично како што беше постапувано со поранешниот директор на јавното претпријатие Билјанини извори, кој што беше деградиран од директор до наплатувач на паркинг токму од страна на Бакрачевски, а примери има уште многу. Социјалдемократскиот сојуз е сериозна партија чија што основна заложба и пред и по превземањето на власта беше еднаш и за секогаш да се искорени принципот на вработување и унапредување само на политички подобните, а за сметка на квалитетните кадри, а за кадровските решенија на Заводот за кардиологија, ДПМН може слободно да се обрати до менеджментот на установата и лично да добијат одговори на нивните прашања, се вели во реакцијата од Центарот за комуникација на Обштинската организација на СДСМ Охрид. Министерството за здравство за Маквакс изјави дека ќе го преиспитува работењето на директорката Гордана Доневска од кардиолошкиот завод Свети Стефан Охрид, која што направила прераспределување на кардиологот доктор Никола Бакрачевски и го унапредила својот сопруг како руководител на болнички сектор, што практично е втора највисока функција во болницата. Министерството за здравство не поддржува реваншизам и детално ќе ја испита целата ситуација. За таа цел представници на Министерството за здравство и на Државниот санитарен и здравствен инспекторат ќе проверат целокупната документација и доколку постои каква било неправилност и непочитување на прописите од оваа област, ова прашање ќе биде регулирано во согласност со законските прописи, информираат од Министерството за Маквакс. Истовремено оттаму информираат дека ќе биде и консултирана и антикорупцијската комисија во однос на назначувањето раководител на оделение кој што практично е сопруг на директорката Доневска. Со 66 гласови за и 41 против, собранието усвои заклучок на Законот за јазици. Со ова, законодавниот дом одлучи дека има потреба од ваков закон. По ова адманманска расправа во Комисијата за европски прашања, бидејќи законот има европско знаменце, расправата во Комисијата може да трае 3 дена, пошто законот се враќа на пленарна седница пред пратениците во собранието. Седницата на Комисијата за европски прашања на која ќе се разгледуваат амандманите за предлог Законот за употреба на јазиците ќе биде најверојатно закажана на 22 ноември на денот на албанската азбука, изјави денеска председателот на комисијата и пратеникот ДУИ Артан Груби. Груби го поздрави денешното гласање за потребата односење на Законот за употреба на јазиците, изразувајќи надеж дека расправата на Комисијата за европски прашања ќе помине во најдобар ред и дека законот ќе биде усвоен оваа година и ке се постигне јазична еднаквост во Република Македонија помеѓу македонскиот и албанскиот јазик во сите органи на државната управа. Сакам да искажам разочарување од гласањето на ВМРО-ДПМНЕ во врска со потребата за усвојување на законот за јазикот и се надевам дека пратениците на опозицијата ќе рефлектираат во меѓувреме така што рефлектираат и граѓаните на изборите на 15 и на 29 октомври и дека ќе променат својата одлука во врска со ова прашање и ќе гласаат за усвојување на законот за јазиците и нема да бидат против тоа, изјави Груби. Опозицијата најави дека ќе поднесе многу амандмани за овој закон, но Груби, како што кажа, во момент не ја гледал потребата за ДУИ да поднесе амандмани. Пратеникот на ДУИ смета дека со овој закон се заокружува нормативниот дел од Охридскиот рамковен договор, додека за целосна еднаквост на македонскиот и албанскиот јазик е потребна уставна интервенција која што во моментов, како што кажа, не можеме да ја реализираме. Затоа дали ќе гласаат кандидатите на Алијансата на албанците, пратеникот рече дека има голема загриженост во ДУИ и кај албанците заради неоснованите обвинувања од страна на лидерот на оваа партија за Ахмети за настаните на 27 април. Груби кажа дека смета дека села треба да ги повлече или да се извини за тие обвинувања. Градоначалникот Јован Стојановски и Комисијата за одбележување празници и манифестации и доделување на награди и признанија при Советот на Општина Охрид ги распишаа конкурсите за награда и повелбите патрон на градот Свети Климент Охридски за 2017 година.
По повод 8 декември Свети Климент Охридски, градоначалникот на Општина Охрид, распиша конкурс за доделување општинска награда Патрон на градот Свети Климент Охридски за 2017 година. Наградата се доделува за животно дело, односно долгогодишни остварувања и врвни достигнувања во сите области од општествениот живот кои се од особено значење за Општина Охрид и кои имаат голем придонес во нејзиниот развој, напредок и севкупна афирмација во Република Македонија и светот. Наградата Патрон на градот Свети Климент Охридски се доделува на еден добитник само еднаш и истата не може да се дели меѓу повеќе добитници. По повод 8 декември Свети Климент Охридски, Комисијата за одбележување празници и манифестации и доделување награди и признанија распиша конкурс за доделување повелба Патрон на градот Свети Климент Охридски за 2017 година. Повелбите се доделуваат за остварување и достигнувања во сите области од општествениот живот кои се од особено значење и имаат посебен придонес во развојот и севкупниот напредок и афирмација на Општина Охрид во Република Македонија и во светот во период од една година. Повелбата може да се додели максимум на 5 добитници. Во пријавата за наградата или повелбата треба да се достави кратка биографија и образложение за какви остварувања и придонес станува збор. Исто така, кон пријавата потребно е да се достави најмалку една препорака од релевантна институција или истакнат поединец од областта за која се конкурира. Конкурсите ќе траат до 30-ти овој месец, а право на учество имаат установи, трговски друштва, здружение на граѓани и поединци. Градоначалникот на Општина Охрид Јован Стојановски денеска оствари работна средба со деканот и продеканот на Архитектонскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи, професор доктор Огнен Марина и доцент доктор Јован Ивановски. На средбата првенствено се разговарало за интегрираната стратегија за развој на Општина Охрид, а били разгледани и различни форми на генерирање соработка преку јавни дебати во кои граѓаните ќе земат активно учество во донесувањето на конкретни решенија, работилници, летни и зимски школи и студентски конкурси. Работниот состанок бил заокружен со подпишување на меморандум за соработка помеѓу двете институции, што ќе биде основа за подготовка на програма во која што ќе бидат изнесени идејните решенија за урбанистички развој на Општина Охрид. Двете страни изразиле надеж дека воспоставената успешна соработка ќе иницира нов подобар пристап во функционирањето на Општина. На 14.11.2017 година во 17 часот на улицата Железничка во Охрид бил затекнат 31-годишниот КММ од Република Полска. Со оглед на тоа што во неговото престојувалиште биле пронајдени предмети кои што потекнуваат од кривично дело тешка кражба, како и на други околности кои што укажуваат дека истиот е можен сторител, а поради постоење на опасност од бегство, тој бил лишен од слобода и задржан во просториите на полициската станица Охрид. За настанот биле известени дежурен јавен обвинител и дежурен судија во претходна постапка од основниот суд Охрид, а во продолжение уште една вест од билтен на Министерството за внатрешни работи. На 14-ти месецов во 10 часот и 30 минути во полициската станица Струга од екипа на итната медицинска помош било пријавено дека во возило Комбе, ватарот на селото Ливада Струшко, на место викано Бело Губе, констатирале смрт кај лицето ФШ 39 годишен од Пешкопеја, Република Албанија. Увид на местото на настанот извршиле јавен обвинител и екипа од полициската станица Струга. При тоа било утврдено дека ФШ бил ангажиран кај ДР од село Ливада како овчар, а комбето го користел како преноќиште. Во комбето била пронајдена плинска грејалка која се користела за затоплување на истото. По наредба на јавен обвинител, врз телото била направена обдукција, при што е констатирано дека ФШ починал од труење со јаглено моноксид. Телото на починатиот по обезбедување на потребната документација за транспорт во Република Албанија ќе биде предадено на семејството. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Под влијание на циклонска активност, до петок ќе преовладува облачно време со врнежи од дожд, кои што на повеќе места ќе бидат обилни.
Утре пообилни врнежи ќе има во северозападните, централните и југоисточните делови, а во петок во југозападните. Од утре до сабота локално се очекува да наврнат уште над 40 литри на метар квадратен. Најмалку врнежи се очекува во крајните источни делови. Во сабота интензитетот на врнежите ќе се намалува, а од недела ќе има опаѓање на температурата и повремени врнежи од дошта на планините и на некои повисоки места и врнежи од снег. Почитувани на регионалната телевизија од Вагослеевте, дневникот ви благодарима за вниманието. Пријатно.